УКЛО Унија. Гледај и слушај, вистински глас. УКЛО Унија, време е за нас. Тимот на УКЛО Унија денес ве носи на Техничкиот факултет во Битола. Техничкиот факултет се наоѓа на улицата Македонска фаланга 37, или, како што милуваат да кажат битолчани, непосредно кај паркот. Во продолжение да проследиме студентите како го доживуваат својот факултет. Која година си и на која студиска програма? Втора година машинство. Трета година на мехатроника. Трета година електро. Четврта година студиска програма електро. Трета година графички. Втора година електро. Апсолвент на електро. Втора година електро. Зошто баш технички? Затоа што од мал ми одело со бројките. Дека сакам математика. Бидејќи имам љубов кон техничките науки. Па за дизајнот. Зошто не? Математика, физика, струјата за сѐ ни треба. Да се биде инженер. За да бидам инженер. Колку кафиња ти се потребни за еден успешен студентски ден? Три. Три, за среќа. Или ич, или едно јако. Зависи, шест до седум. Колку повеќе, толку поварно. Само едно чајче. Мит за студирањето. Дека е тешко на технички. Баш е лесно. Електро најтешко на свет. Дека била вистински тешка. Бидејќи во Битола многу биле добри луѓето. Повеќе забави. Што ти паѓа на ум кога ќе се спомне испитна сесија? Страв. Паника. Учење. Проблеми. Задачи. Зошто? Леле, пак. УКЛО Унија. Ве молам, претставете се накратко. Јас сум Панде Поповски, асистент на електротехничкиот одсек во Технички факултет во Битола. Јас сум Горан Велјановски, асистент на Технички факултет Битола. Благој Димовски, асистент на Технички факултет Битола. Кој совет најчесто им го давате на вашите студенти? Уживајте во времето кое што го имате, меѓутоа воедно и работете си на себе. Question everything. Пред сѐ да бидат добри луѓе, солидарни, кооперативни и секако аналитички за својата професија. Ако денес пред вас стои вашата бруцошка верзија, што би ѝ рекле искрено од срце? Го направивте правиот избор и продолжете исто така понатаму. Дефинитивно правилен избор. Дека го направила правилниот избор, дека одбрала струка која што ќе го движи светот во иднина. Доколку вашиот факултет беше филм, каков жанр би бил? Најдобро можам да го опишам како драма. Дефинитивно инспиративна драма. Научна фантастика. Ние како факултет прво сакаме да дадеме знаење на децата, студентите, меѓутоа сѐ што оди во тие години млади, спомени од студирањето. И за крај, го прашавме деканот на оваа високообразовна институција, со што се издвојува вашиот факултет од останатите во големото УКЛО семејство, а тој ни одговори. Ние на Технички факултет Битола со гордост истакнуваме дека Техничкиот факултет е еден од најстарите факултети и еден од најголемите факултети во смисла на кадровска екипираност и на просторни капацитети од сите факултети на нашиот универзитет Свети Климент Охридски. Формиран е факултетот 1961 година, значи имаме постои 64 години. Во однос на во просторни капацитети имаме зграда на четири спрата со еден од најубавите амфитеатри во државата, со предавални, училници. Во однос на кадровска екипираност имаме четиристотина професори, четворица асистенти и со тоа е гаранција дека секој студент ќе добие квалитетно образование и индивидуален пристап. Секој факултет има своја приказна. Ние ги раскажуваме сите. УКЛО Унија. За твојот факултет, за твојата иднина, за твојата нова студентска мисија. Следете не. Во боја и ритам. Со младост и жар. УКЛО Colors е вистински дар.